За сите љубители на спортот, за сите љубители на фудбалот, информации на Фудбал 365.мк. До крајот на прелазниот рок остануваат уште неполни 2 дена. Каков епилог ќе добие овој трансфер период останува да видиме. Матија Силвестре од Интер наредната сезона ќе настапува во дресот на Сампдорија, која од купата ја предводи Синиша Михајловиќ. Фудбалерот на Ајакс, Дејли Блинд, би можел да биде новото засилување на Манчестер Юнајтед во текот на овој прелазен рок. Како што пренесуваат медиумите, клубовите веќе се договорили, само се чека ѓаволите да ги решат деталите околу неговите услови. Блинд на Олд Трафорд ќе пристигне за неверојатни 18 милиони евра. Марко Сароко се уште не може да настапува за Манчестер Юнајтед поради проблеми со работната дозвола. За повеќе информации прочитете на Фудбал 365.мк.